на христијанската вера. Ако не бил вистинит човек, Исус Христос не би можел да го заснова христијанството како историска стварност и сила, зашто на бајка, на привидение, на мит не би можела да се надзида огромната зграда на историското христијанство. Зарем простите, неучени, сиромашни галилејски рибари би тргнале по Господа Исуса ако тој не бил реален човек, човечки реален во сите свои дела, мисли, зборови и севкупен живот? И зарем тие, во име на привидение и со помош од привидение, можеле да го осветлат светот со новата вера? Евангелијата се сосем прости, сосема непосредни во својата историска стварност и реализам. Тие не го докажуваат Исусовото човештво, туку го покажуваат, констатираат, го опишуваат како најобична стварност. Никој од спомнатите во Евангелијата не се посомнева.